Одиме, да, со следниот разговор, односно денеска во Домот на армијата ќе се одржи интересен музички концерт со цел на одбележување на Денот на Белиот стак. Тоа го споменавме неколку пати утринава со Гоце, дека многу е важно да им се даде подршка на лицата со пречки во видот и воопшто на сите лица со било каква попреченост во развод, бидејќи на вистина сите сме еднакви. Не смее никој да се почувствува запоставен или пак ставен на некоја друго скалило во државата, затоа што сите сме ние дел од оваа држава и сите имаме права и можности да се бориме за можностите за секојдневно да функционираме непречено и нормално. Така, имаме и карти за вечерашниот концерт на кој што ќе ни биде драго да ви испратиме, да може да уживате, а за целосната програма и малку повеќе за овој сегмент кој што го споменавме, денеска ќе се дружиме со Ема Ананиевска. Добре ни дојде, Ема. И го имаме Давор Каракашев, инаку координатор на проектот на USAID LCIF за децата со пречки во видо. Добро кажав или добре, малку добре, да. Утнав. Добро. Меѓународната фондација на Лајонс клубовите и USAID како. Да. Ви благодариме за гостувањето денеска, за вашето присуство. За поканата, секоја шубаво да е, да сме на утринска на Телма. Благодариме. Што денеска ќе се случува во рамки на музичкиот концерт, кој што инаку по повод одбележувањето на денот на Белиот стап, кој што беше пред само некој ден, така? Токму така. Меѓународниот ден на Белиот фактички обележува на меѓународниот ден на Белиот стап е всушност на 15 октомври, меѓутоа знаевме сите во нашата држава друг датум, односно други активности беа има имаше по тој има повод. Да, како се е на 15 да, септември, так. Октомври, така, така. Така што ние затоа малку го пролонгиравме тој термин. Секако нас ни е драго во рамките на проектот на USAID Lions, меѓународната фондација и проектот за деца со пречки во вид, кој што секако се имплементира преку Универзитетот на Југоисточна Европа, кој што е нели започнат од 2014 година. И со многу активности кои што досега неколку пати во гостување кај вас во емисија сме ги напоменале, драго ни е секој пат што даѓаме со некои новини. Токму и затоа сме денеска тука, денеска во 19 часот и 30 минути во Домот на армијата во Скопје. Правиме музички концерт, го организираме заедно со културното уметничко друштво Билјана и Дуо Шкупи, составено од лица со пречки во видот. И секако тука ќе биде збогатена целата таа музичка програма и со познати наши музички естрадни уметници, како што се Млајан и Дива Виолета Томовска, Зуица Лазовска, Зуица Лазова, пардон, Елена Петровска, Кристина Рнудова и секако водител на вечерта и ќе се погрижи за доброто расположение ќе биде Жарко Димитриевски, Жар 1 на 1. Така да поздрав и голема благодарност за овие хумани луѓе кои што го одвоија своето време да допринесат да го разубавиме денот не само на овие лица и да дадеме една порака како што всушност и самите ние низ овој проект изминативе неколку години, па се и до здрави Боже 2020, а и после тоа секојдневно се трудиме слепите лица и лицата со пречки во видот да бидат подеднакво застапени во медиумите, иако имаме нели периодиве секогаш поинтересни теми во наводници ќе кажам отколку ова, меѓутоа сме многу драги, многу ни е драго заради тоа што се трудиме со нашите активности да малку го подигнеме нивото и свест. Да не станува збор дали интересно или не, туку е потребно. Абсолютно. И станува збор за потреба, за да Абсолютно. Се представат и пред јавноста, но и тие да си добијат нормално значење во рамките на општеството, на секојдневното живење. И да не релаксираат од целокупните нели овие случувања кои што се изминати во период. Да, ова се картите, така? Тоа се картите, токму така, значи имаме, донесовме 10, меѓу последните 10 карти кои што ние сакаме да ги подариме на ваши верни гледачи сега колку што. Епа, ајде вака, ќе ги отвориме телефонските линии. И не мора да ги вклучуваме гледачите во живо, со цел да си тира нашиот разговор, но ќе замолам еве тројца да се јават и да ги остават своите податоци во режијата, ќе добијат по 2 билети за вечерашниот концерт. Само ќе треба да си ги подигнете картите денеска некаде до 14 часот во просториите на Телма. Така, постои интерес за тоа што спомена ова се делало последните билети? Да, огромен интерес. Браво!
Многу сме благодарни, ги поздравуваме сите наши пријатели, Лајонс клубовите, секако, меѓу другото, 15-ти, не септември, октомври, како ден на белиот стап, симбол на слепите лица, всушност е измислен од Лајонс член. Во 1930 година, мислам дека овој податок може би неколку пати го имам претходно кажено, меѓутоа, навистина, во 1930 година, во Америка, токму член на Лајонс клубовите, Лајонс клубовите се значат како витези на борбата против темнината. И секако, тој симбол многу ни е драго и секако Лајонсите, поздрави до Лајонсите во Македонија, кои што активно ќе го поддржат овој настан, сите клубови ќе присуствуваат, нашите пријатели USAID и секако сите добри намерници, кои што цената на билетот е символични 100 денари, кои што секако средствата ќе... Секој може да си ги оддели. Да, ќе бидат наменети хуманитарно секако за потребите за овие. Имаме една прекрасна дама во нашето студио, поточно две. Ти благодарам. Абсолютно. Едната е домашна, другата ни е на гости дојде. Другата исто ни е домашна. И да, може и така, да. Колку или па кое е значењето на едни вакви манифестации, настани и дружења со општо со луѓето, со популацијата, со публиката, гледачите? Па секако дека е од големо значење да има вакви манифестации, затоа што на ваков начин се подига свеста кај луѓето дека лицата со попреченост во видот или со било каква друга попреченост се исто луѓе како и сите луѓе, нели? И тие имаат своји желби и потенцијали кои што можат да ги искористат и треба да им се даде шанса да ги искористат тие потенцијали. Меѓутоа, јас сметам дека и тоа е и целта на овој проект, да не се зборува на овие теми и да не се прават вакви манифестации само по некаков повод, нели, како што е овој ден, туку дека треба да се случуваат постојано. Затоа што, нели, ние сме тука, меѓу не баси... треба да ве забораваат, односно... Да. Убаво кажа, има дека сите лица со било каква попреченост во развојот се тука меѓу нас и ние треба да бидеме отворени за сите нив. Токму така. Да. Јас би сакал, ако има ми дозволи, да цитирам на еден убав настан заедно бевме. И навистина незината изјава ме трогна тогаш и во многу ситуации ја повторам. Има многу паметно кажа, сите ние луѓе имаме одредена попреченост. Меѓутоа, кај некој го е видливо, кај некој не. Кај не. Да. Сите имаме нели на сите нешто ни не достига. Предизвици, ама сите имаме мани. Со нешто се соочуваме, меѓутоа треба да сфатиме дека наша одговорност сите заедно да се погружиме за ово општество да биде подобро. Ако сакаме да направиме промена, како беше на секој сака да го промени светот, но никој не сака да се промени себе си. Така да мора да почнеме од себе. Па за да го насетиме големиот. Има чувствуваш ли покренување на свеста во околината секојдневно од луѓето кои што ги среќаваш во однос на еве оваа проблематика за која што денес говориме и со какви се за жал предизвици секојдневно се соочуваш како резултат на тоа што имаш попреченост во видот? Па јас сум сега абсолвент на факултетот за музичка уметност. Значи сум имала многу предизвици во животот. Сум била интегрирана во редовно образование уште од градинка. Значи, во тој период кога јас се запишував во градинка и во училиште, немаше никакви услови буквално во нашава држава за редовно образование. Тогаш почнуваше да се покренува тој проект за инклузија. Јас благодарение на упорноста на моите родители, кој што, бидејќи мајка ми е правник и ги знаела тогаш сите законски регулативи и дали јас можам да се интегрирам во редовно образование, ме запишале во училиште, беше многу тешко, тешко еден денес, меѓутоа, еве сега веќе нешто почнува да мрднува од мртва точка. Да се подобруваат условите? Да, почнува да се подобруваат условите, затоа што, еве, како што... Што е подобрено, Ема? Па еве, како што спомена Давор, тие сега има промовира Браеви учебници. На сајмот на книга беа промовирани сите книги од Коста Петров на Браево писмо. Тоа е напредок на вистина многу голем, затоа што и
слепите луѓе и луѓето со оштетен вид имаат право нели да читаат книги како и сите. Абсолютно, да. И секако дека тие треба да, да имаат можности и услови да бидат интегрирани во редовното образование, затоа што јас кога учев и основно и средно и на факултет, јас зависев во учењето од моите родители кои што требаше да ми ги читаат мене лекциите на диктафон, па јас така да ги учам. Што се надевам дека во иднина, идните генерации кои што ќе се запишуваат во редовно образование, ќе им биде олесна тој пат. Ќе можат самостојно да... Да, и јас и затоа и го поддржувам овој проект, затоа што сакам да им олеснам на идните генерации, затоа што... Да бидеш пример што треба луѓето да го следат. Па да, и сакам да, да бидат охрабрени тие деца дека можат без оглед на предизвиците и потешкотиите со кои што се соочуваат, дека ако нешто се сака, со многу труд и упорност може да се успеат. Секојдневното движење, активности, одењето на факултетот за музичка уметност? Како... Мислите во однос на движењето или? Во однос на движењето, да. Па тоа е нешто на кое што многу исто така треба да се работи, да. Затоа што ние немаме, прво немаме култура како народ за да можеме да можам јас да кажам дека слободно можам по улиците да се движам, затоа што коли има на сите страни, потој паркирани коли на тротоари, кои што јас можам нели да се удрам или не да боже да ме удри кола, кој што исто така треба да се работи на патеките, тактилните патеки, кои што се од многу голема помош на луѓето кои што се движат со белостап, затоа што тие се насока на движење, даваат насока на, насока на движење, кои што во земјите низ Европа се решени веќе и луѓето можат слободно да се движат. Јас се движам со придружба, секогаш има некој со мене, меѓутоа зашто да биде тоа така? Не? Така, да. Има музиката и пијаното се твоја многу голема љубов и оние кои што те познаваат, верувам и дел од македонската јавност, сигурно погледнале некој од видеата по социјалните мрежи да. За тоа колку добро свириш пијано. Беше ли тешко или дополнително тешко да се негува талентот во овие услови? И како се пробиваше низ тој пат? Па, тешко. Значи, да, е тешко, меѓутоа јас сметам дека на секој човек кој што се занимава со музика или со било каква уметност го поминува истиот пат со тоа што јас сум имала потешкоти единствено во читањето на нотите, затоа што не сум имала соодветна литература, дали на браево писмо или пак звучна програма на компјутер која што ги исчитува нотите. Тоа единствено во тоа сум се соочила со потешкоти, а во свирењето на пијано сум ги имала истите проблеми како и сите мои колеги. Меѓутоа, нели треба да се вложи многу напор, јас сум плакала дополнителни плакам се уште дополнителни часови за да можам да постигнам целата програма. Моментално е сега за премањето на дипломскиот испит, пошто само што тоа ми остана. Браво. Пред 2 или 3 години купивме една програма звучна која што исчитува ноти од Америка, пошто кај нас ја нема, меѓутоа и тука наидовме на доста пречки затоа што овде нема човек кој што би можел да ни ја објасни програмата како функционира, затоа што за тоа ни треба човек што се разбира и од музика и од компјутери, а таа комбинација кај нас е малку тешко да се најде. Кој инструмент беше? Пијано? Пијано, да. Кога ќе се совлада нотите, прстите после самостојно си ја тераат работата. Да, треба вежбање. Да, треба многу вежбање. Значи, навистина треба многу работа и многу жртви за да се постигне се, затоа што навистина си бара многу голем труд. Не е како книга ќе седнам ден пред испит, ќе прочитам така. И ќе остане нешто во глава. Да, токму и за подготовките за вечерашниот концерт, всушност повеќе од еден месец и пол, се подготвува културното уметничко друштво Билјана, каде што има 3 пати неделно проби. Има член таму или не? Или тие ќе бидат
Значи тие се исто составени составен дел од членови од сојузот на слепи кои каде што свират на различни инструменти, пијано, армоника, гитара, така да вечер. Вау, ќе уживате, ќе биде на вистина интересно. И многу ни е драго што ете така можеме да докажеме дека кроз игра, кроз културни настани, не само е концертов е една работа за која што ние го одбележуваме сега денот на Белиот стап, меѓутоа е изминатиот период исто можеме да се пофалиме со гордост дека во соработка благодарение на проектот и соработка со факултетот за физичко образование и професорот Иван Анастасовски неговиот тим правиме адаптирани спортски инклузивни игри каде што дечињата кои што ни се веќе во тие пет ресурсни центри кои што ги отворивме во пет различни градови во Македонија. Всушност правиме адаптирани спортски игри кои што не се од надпреварувачки карактер, него всушност баш да го вратиме она како сите ние на времето што сме играле разноразни игри од типот брканица, сојаже, па пикадо и така натака, и се адаптирани и за нивните врсници кои што немаат пречки во видот. Имавме сега неодамна, значи во Штип, во Велес исто, во Тетово, во Скопје, во сите градови, значи ги направивме во игри. Дечињата преубаво се чувствуваат заради тоа што навистина им фали таа физичка активност, а кроз играта и кроз дружењето најубаво, мислам се зближуваат едните со другите. Така што благодарни сме на целиот тим, на специјалните едукатори исто така кои што работат со овие дечиња во ресурсните центри, значи имаме во Велес, во Битола, во Штип и во Тетово. Сакам да упатам во едно уште еднаш апел до сите родители кои што имаат дечиња со пречки во видот или слепи или слабовидни, слободно да се обратат во нашата проектна канцеларија или да се обратат во самите ресурсни центри. Бидејќи тие центри се опремени со најсовремена асистивна технологија, стручни лица работат со нив, навистина големи резултати дечињата постигнува. Имаме конкретни успешни случаи каде што детенце со 1% остаток од вид успешно го совлада бревото писмо, чита, пишува, така што ако гревота е, ја имаме таа работа, да не си искористи. Да. Искористи. Се е работа и нормално. Апсолутно. Значи, кога веќе го имаме тука, зашто да не го искористиме? Сите тие се брилијантни, млади, вежбање треба, деца, кои што, но и услови. Секако тие, само заради тоа што имаат пречки во видот, не значи дека утре не можат тие да работат, не можат да бидат спремни и да допринесат во обштеството. Така, поддршката и од домашните е многу важна. Родителите не треба да се срамат од своите деца, така, напротив, треба да ги покажат и да им дадат поддршка, да ги охрабрат, дека навистина се можат. Дека не е се едно, не е едноставно за самите родители, меѓутоа, кога веќе ги имаме луѓето, кога ги имаме веќе тимот, во едно исто така и во вчера имавме преубава акција во Кавадарци, имавме скрининг во градинките со тимот на офталмолози, каде што тука се составени истакнати офталмолози и од Систина, и од Државна клиника, доктор Билјана Костовска, Илјаз Исмаили, и останатите доктори од сите градови, сите во едно ги поздравуваме да им се извинам ако некого нели во интерес на времето не можеме сите на 20-ти на вистина истакнати. До сега ние од 2015 година па до денеска имаме 15.000 дечиња прегледани на возраст од 3 до 6 години. Зашто е многу битна таа процедура и секако се одни апарати кои што за предходно имаме. А зашто може би и таа возраст? Таа возраст е многу битна, бидејќи офталмолозите препорачуваат дека токму од 3 до 6 години е најидеалното време за рана детекција и евентуална интервенција, доколку се најде некакво оштетување на вид. Бидејќи сите ние, кога сме отишле на систематски преглед, прво-второ оделение, сме отишле на преглед каде што има една табла или оној оптотип каде што ги погодуваме бројки, букви. Некогаш сите знаеме дека сме мамели или на памет ги кажеме само побрзо да поминеме за да не ли се уплашиме. Меѓутоа, за жал, имало ситуации каде што и се уште има големи оштетувања на видот поминале така и не се интервенирало на време. Не се детектирале на време, а потоа опорвадите да, се бидејќи до 7 години, до 7 години всушност се затвара видот и после тоа е многу тешко за било каква интервенција. Знаете како велат, кога одредена индивидуа се соочува со одредени проблеми, аномалии или пак недостатоци, жалењето од останатите кон него уште повеќе ќе му ја влоши состојбата, затоа треба да му се даде позитивна енергија, одсечна, со многу љубов,
многу верба и голема надеж за тој многу полесно понатаму да се движи низ патот. Јас сум горд на мојот тим, значи на целата проектна канцеларија, на сите колеги ги поздравувам. Напорно работиме изминативе 3 години, ќе работиме и во иднина, се надевам и над 2020 година кога е предвидено нели овој проект да трае. Секој ден тоа е како една пандорина кутија. Ќе почнете со еден предизвик да се занимавате, па тоа ќе излезе уште. И навистина има поле за работа и текако многу. Знаеме дека страшно има многу работи кои што може да се направи, меѓутоа навистина правиме големи промени во тој поглед. Секојдневно, значи преку, како што кажав, книгите за прв пат од прво до девето одделение адаптирани на Браево од македонски албански наставен јазик, аудио книги. Сите овие спортски адаптирани активности, имаме часови за пливање трипати неделно во базенот Борис Трајковски, заедно со тимот кој што го споменав. Веќе успешно еве доаѓаат дечиња, значи пливаат, се опуштат и за нив е тоа еден како не прекрасен начин да излезат од нивното секојдневно. И да цело време прашуваат што има следно, што ќе правиме да, следно. Браво. Кај ќе едно сите. Да, баш така, баш така. Има уште да ни раскажеш на кој се запихаве работилниците кои што се одржуваат во Црвениот крст? Значи вака, во Црвениот крст на град Скопје се наоѓа центарот за поддршка на лица со оштетен вид, каде што сум јас волонтер. Значи Црвениот крст секоја година се организира ПХВ проекти, кои што ПХВ всушност е скратено од промоција на хумани вредности. Mm-hmm. Оваа година се реализираше во нашиот центар заедно со дечињата од училиштето за деца со оштетен вид Димитар Влахов. Mm-hmm. И навистина можам да кажам дека беше едно прекрасно искуство за тоа што овие деца доаѓа и се чувствува навистина корисни на некој начин за тоа што се работеше и се уште се работи на проекти. Еден од проектите е помагање на семејство на детенце кое што учи во нивното училиште, кое што живее во многу лоши услови. Имаше, се организираа доста хуманитарни акции. Една од нив беше во Капитал, каде што се собира донации. Една беше на Штуловиот универзитет. Сега да не заборавам некоја, меѓутоа сега ќе се оди баш заред тие проекти, ќе се оди во Струга на работилница на викенд, каде што ќе одат сите дечиња кои што учествуваа во тој проект заедно со нас. И навистина ќе мислам дека едно многу убаво искуство, едно многу убаво дружење како и за тимот кој што ќе оди од Црвен крст нели кој што ќе биде таму, така и за децата, затоа што навистина се радуваат и прашуваат цело време а кога ќе се оди, а како ќе се оди, а ќе биде љубаво време, тоа ќе може ли да се бањаме меѓутоа нели ќе биде сепак ладно, нема да може да се бањат меѓутоа. Само на базен. Самото дружење мислам дека е да. Во купатило. Да. Базенот е сигурна опција. Да. Три термини неделно. Така е. Бидат задоволени. Ви благодариме навистина за убавата енергија, за тоа што се надевам дека преку овој разговор ќе придонесеме во покривањето на свесноста кај нашите граѓани, да научат да живеат со различностите, да ги прифатат и да едноставно се дружат со лицата кои што имаат било каква попреченост во развојот. Сите сме исти, сите сме дел од обштество и сите да. Мора наша одговорност е на сите нас да направиме да возможиме подобри услови за сите. Ви благодарам многу, се надевам се гледаме вечер на концертот. Апсолутно. Се надевам дека ни се јави и гледачи кои што ги оставиа своите податоци вечерва во 19:30 е концертот во Домот на армијата во Скопје, ќе биде едно феноменално уживање, едно убаво дружење со овие лица. И се надевам дека сите вие кои што ги добивте картите убаво ќе се поминете. Денеска навистина ни беше особено задоволство, посебно присуството на Ема во утринска на Телма. Има следен пат да донесеме пијано и нешто да нешто во живо да направиме, може? Може. Следен пат може и да дојдете на некоја активност која ќе биде на надвор од студио. Да. Да, да се дружиме, баш би сакале. Да биде интерактивно. Може, супер. Благодариме. Благодариме.